Gledači, v našoj redovna emisija 13 minuti za ovoj petki v izboru veme se rabotite okolo konzerviranje to na rano hristijanskata поликонхална базилика од крајот на 5-тиот и почетокот на 6-тиот век во местноста Имерет во Охрид. На незиното конзервирање работат стручните соработници на Заводот за заштита на спомениците на културата од Охрид. Го замоливме директорот на овој завод, другарот Виктор Плевнеш, како и археологот Владо Маленко, архитектот Тодор Паскали и Јацо Плевнеш, кој работи на конзервирање на мозиците, да не запознаат со овој многу значен археолошки наод, а тие со задоволство се озваа на нашата молба. Виктор Плевнеш, директор на Заводот за заштита на спомениците на културата во Охрид. Другар Плевнеш, од кои причини се зафативте со конзервација на овој објект? Пред 2 до 3 години, откако се откри овај многу значаен споменик на културата во ова подрачје, пред Заводот за заштита се постави многу сериозен задаток. Од тие причини, Заводот навреме изготви документација и со таа документација стартуваше пред Републичкиот фонд за културни дејности за обезбедување на средства за конзервација. Со оглед на големината на објектот, предвидено е да се работи во неколку етапи. Наиме, во оваа година, благодарејќи на фондот и залагањето на собранието да обезбеди партиципација на средствата, иако можам да речем дека се минимални, се обезбедија средства да можеме да отпочнеме со конзерваторските работи во прва фаза. Наиме, ние со овие средства успеавме, како и целта беше да во оваа фаза се кренат мозаиците кои ги има на 200 квадратни метра со извонредно значење, во тоа се разбира и успеавме. Јас се надевам, со оглед на неговото значење, дека ќе најме на потполно разбирање во Републичкиот фонд и собранието и конечно овој објект да го добие потполно своето значење и да може да биде презентиран на широката јавност како и другите споменици на културата конзервирани во Охрид. Другар Маленко, вие работите на археолошкиот дел на објектот, па би можеле да ни ги истакнете историските моменти, како и вредноста што овој објект ја има. Систематските и сондажни ископавања и археолошки ископавања во послевоениот период дадоа видни резултати за проучувањето на минатото од градот и околината. Видно место завземат еден читав комплекс на ранохристијански објекти, кои што, освен што се украс на градот, наравно и околината, се и извонредни документи за проучувањето на христијанството во ово, мислам, во овој простор, во овој град. Видно место од сите, мислам, досега откриени, установени ранохристијански објекти, како што се под темелите на Света Софија, Свети Пантелемон, Богородица Первилептост, потоа откриените во студенчишта кај Билјаните извори, село Октис и Радолиште, установените со помош на сондажни ископавања во местота Попарница и на локалитетот Имарет, од цел овој комплекс на ранохристијански објекти во Охрид, централно место завзема со својата монументалност, необична архитектура и богатство на мозаични мотиви овој објект, ова поликонхална ранохристијанска црква. Овој монументален облик, кој што е долг 43 метра, широк 37 метра, кој има 4 мали конхи и 3 големи конхи, со посебни простори, 2 проскомиди кои што се наоѓаат на северната страна, катахуменум и крстилница, кој што е која секоја просторија е украсена со мозаични украси од билни геометриски, зооморфни и антропоморфни представи, се датира негде ка кон крајот на 5 век и почеток на 6 век. Долго време не живел,
бидејќи во првите децени на 6 век на Балканот има еден страховит земјотрес, кој земјотрес сите антички градови во Македонија ги разрушува до темел, така и стариот Лихнитија е разрушен до темел и од тогаш престанува да живее како антички град. После ова време, словените мирно, без големи борби, без никакви борби, доаѓаат на ова територија, пошто се наоѓале на пониско културно ниво, ненавикнати да живеат на еден степен како што се живеело во касна антика или рана Византија, тие се настаниле на овој објект, така да имавме ние простори словенски настамби од овие камења од амошни, копале дупки во самиот мозај и го разрушувале, кои што им послужувале како огништа и дупки за отпадоци. Потоа, кон 15 век, имаме една мала црквица на источната страна, од која се откопани околу 90 гробови во јужниот дел од овај простор, кое што подпомогнало и можда и допринело повеќе да се мозаикот јужниот дел од наосот и јужната мала конха и голема конха скоро све уништи. Така да оваа година со систематските, мислам, ископавања кои што се вршеа во јужниот дел на овој објект, се откри инситуено право огниште словенско со јама која што им служела за отпадоци и се слезе подолу од овој период што го има овој објект. Така да во катахуменумот се најде на гробови кои што датират од 2 век, 3 век пре наша ера. Материјал кој што е најден на овој објект приликом ископавањата е разновршен. Претежно имаме керамика, која што е од касна бронза, па имаме хелинизам, потоа Рим, па имаме словенска керамика и на крајот турска керамика. Треба да се напомене да со доаѓањето на турците ова област, ова имарет, која што е населиле, имаше изградено куќи баш на овој терен, на новој локалитет, и од нивно време сега наидуваме на многу оштетување, не само во мозаикот, него и на самите зидови, па и од копачите на злато, бидејќи во 38 година има завладено тука една златна грозница, како што е наречена, така да барале злато низ ови објекти. Имаме полно зидови кои што се скоро до самиот темел разрушени. Заборавив да напоменам дека по својата монументалност, необична архитектура и богатство на мозаични мотиви, се предпоставува да овој објект и на кого во за време на конзервацијата ќе му се даде најголем акцент, да било седиште на Охридската архиепископија. Вие, другар Паскали, сте ангажирани на архитектонскиот дел на објектот. До кој степен ќе се оди на неговата реставрација и конзервација и што ќе биде презентирано во завршната фаза? По археолошкото ископување, објектот беше најден во многу незавидна положба. А како што паѓаше теренот од север према југ, така и оштетувањата беа поголеми. Така да забод на времето имаше уништено поголем дел на објектот. Благодарение на тоа што објектот со својата подолжна осовина е поставен во правец исток-запад, целиот северен дел беше сочуван во основа, така да при исцртувањето на архитектурата можеше да се направи детаљни план на целиот објект, бидејќи објектот по подолжната осовина е симетричен. Голем дел од зидовите од јужната и западната страна се уништени до таа степен да дури е неможно на поделни места да се вршат и било какви реконструкции. Ова го зборувам заради тоа што објектот беше уништен до испод нивото на подот, така да немаше можност да се установат тачно односите на отворите и нивното комуницирање и движење внатре. Со изработката на елаборатот требаше да се
презентира објектот, да се конзервира во она степен во која е пронајден и да се отвори на пошироката јавност, тоест да биде пристопна за широка јавност, за обичниот посетител која ќе дојде на објект да може да створи впечаток, тоест да го види целиот објект со својата големина. Оваа година, при конзервацијата, ќе одиме на конзервирање на се она што е веќе јасно дефинисано. Додека зидната година ќе оставиме дел од атриумот и останалите простори кои се распоредени околу заради тоа што самата комуникација се уште не е одредена. Ацо Плевнеш е сликар-консерватор. Вие, другар Плевнеш, со една група со работници работите на консервацијата на мозаиците. На какви проблеми наидовте во текот на работата? Ние наступивме со нашата екипа конзерватори кога беше веќе теренот очистен наполно од земјиштето. Ние одма почнавме со фазата на очистување од мозаикот, кој што беше прилично загаден од разни наслаги на земји, прилично тој мозаик седел овде, ка стоел испод земја, така да на место беше и доста појавена една скрама, кој што таа скрама врло тешко излегуваат. Ние бевме приморани за после другата фаза на лепење и дигање да се тоа тотално очисти од таа скрама која што беше појавена. След това наступува снимање фотографско и како уцртавање на таа целата површина. Значи, за да се добијате на целосна слика помоќу цртеж на мозаикот, то треба прво да се оцрта на милиметарска хартија 1:10. Тоа ќе ни послужи покасно за привраќањето, за да можеме на место да се врши ретуш. Тоа се оди на фаза дигање на мозаикот. Предходно се очистува со четки, исто и на места кај што имат треба да се потреби и скалпер, со обзиром дека таа скрама, ако не е доволно дочистена, пред да се лепи, треба повторно да се очисти да би можел лепакот добро да се врзи со газата и платното. Јас лично и сите мои колеги се уложивме голем труд до ова сезона да го извадиме конашно. И тоа го успехме, мислам. Нашата емисија заврши. До гледање по две недели.